Одговарајќи на новинарско прашање зошто започна и не продолжи реконструкцијата на просторот во трговскиот центар, градоначалникот Николчо Илиев со коментар дека општината се соочува со огромни проблеми со изведувачите кои не се придржуваат кон роковите и квалитетот во работењето. Конкретно за овој проект кој треба да го разубави најфреквентниот простор на граѓаните, Илиев изјави: На јавната набавка што ја изврши, изберен е најповолен изведувач и кој е врзан со рокови кои треба да ги направи. Ние секојдневно притискаме, меѓутоа морам да ви кажам дека општина Кочани има, како и секоја друга општина, огромни проблеми со изведувачите, бидејќи не ги почитуваат роковите зададени од наша страна, иако нашата општина допринесува за нивно функционирање, бидејќи сите обврски општина Кочани на дневна ликвидност ги исполнува, значи ги измирува сите обврски према нив. Навистина, зачудувачки и страшно е колку неодговорно се однесуваат и ние имавме разговори кои што рекоа дека од денеска, односно од вчера, требаше интензивно да почнат со машини и да конечно решавање на овој проблем, односно реконструкција, целосна реконструкција на трговскиот центар, како на плочникот, вградување на нови канделабри, ново осветлување, нова урбана опрема, се со цел тој дел од градот да добие навистина еден нов, модерен, урбан лик. Изведувач на работите е фирмата Исток Мермер со седиште во Подлог, чии одговорни лица ветиле дека деновиве ќе започнат со интензивна работа за да се запазат роковите. Инаку, почетокот на работите околу уривањето на бетонските клупи и ѕидови започна на 5 октомври, меѓутоа во изминатите десетина дена овде немаше градежни активности.